празниците ода добро со Скопско. Скопско оди добро во пар, уште подобро во друштво. А во друштвото, секој со свој вкус. Мрсно, посно, не толку печено или малку попечено. Сликано од сите агли, баш од сите. Гласно или уште погласно. Секој по свое. Но еден вкус секогаш не поврзува. Скопско. Заедно и се е можно.